Денес, како кандидат за градоначалник на Обштина Кочани, ви се обраќам од оваа прекрасна локација, од руралниот дел од Кочани, овде од Речани, од каде пред повеќе од 40 години имаше само ветување забрана од страна на тогашните власти. Денес сум тука да ви го представам најкапиталниот проект за Обштина Кочани, кој е отпочнат во мојот изминат мандат, а неговата комплетна реализација е планирана во периодот што следува. Драги кочанчани, во мојот мандат со голема посветеност и максимална ангажираност го отпочнавме проектот Брана на Оризарска река. Благодарение на средства од владата, која беше предводена од ВМРО-ДПМНЕ и наши обштински средства, ја отпочнавме реализацијата на долго посакуваниот деценијски проект за изградба на браната Речани. Најпрвин, од страна на Обштина Кочани, се подготви целокупната документација и сите потребни геотехнички и геомеханички истражувања. Бевме упорни и работевме напорно, што за старт најпрвин се отпочна со пробивање и асфалтирање на пристапниот пат во должина од 6 километри, за кој требаше да се изградат и подпорни зидови со должина од скоро 1 километар, се со цел да се стигне безбедно до испланираната круна на браната, која ќе е со капацитет од 23 милиони кубни метри. Моментно е избран и изведувач на браната, кој го чекаме да отпочне изградбата на круната и самата брана. Кочанчани, Кочани отпочна со развој и продолжува со формирање на акумулацијата Речени, ќе се изврши управување на водниот капацитет на Оризарска река, која е дива река и е богата со вода, со што ќе се обезбеди квалитетно водоснабдување за населението и индустријата за четирите општини што гравитираат на овој регион, односно Кочани, Виница, Чешиново, Блешево и Зрновци. А исто така ќе се обезбеди вода за наводнување на земјоделските површини, што би придонело до интензивен земјоделски развој на регионот. Со завршувањето на изградбата на браната Речани, ќе заживее и овој дел од нашиот прекрасен район, што би придонел за развој на спортот, рекреацијата и на планинскиот туризам во Кочани. Ние продолжуваме, не се откажуваме од реализацијата на проектот. Сакаме да ја видиме браната изградена. Браната Речани, чија вкупна вредност е околу 36 милиони евра и треба да биде завршена до 2021 година. Со моменталната ненародна влада, проектот е запрен, активностите на терен се видливи само во патот, а на кочанчани овој проект е од големо значење. Ние, по толков труд, продолжуваме со активности. Нека им е јасно дека ќе мораат и тие. Драги сограѓани, аргументите се пред вас, резултатите од мојот 8-годишен мандат се видливи и остануваат трајни. Ова се доказите за какво Кочани се залагаме и како треба да се сака Кочани. Ова е јасната визија и конкретните мерки за секој жител на Обштина Кочани. ВМРО-ДПМНЕ продолжува неуморно со уште поголема енергија и поголема желба за поубаво Кочани. Излезете масовно на 15. октомври. Ја очекуваме вашата подршка за реден број 13. И за совет, и за градоначалник на Обштина Кочани. Секогаш работа, секогаш Македонија, секогаш Кочани. Ви благодарам.